Државата не води сметка за најдобрите спортисти, наместо поддршка и поттик за успех, Агенцијата за млади и спорт е пречка, вели за Алфа најдобриот македонски автомобилист Игор Стефановски Иџе, откако државната агенција одлучи за него и за неговиот тим да не одвои ниту денар од редовните буџетски средства за сезоната. Верувајте ми е криво и некако сум гневен затоа што државата не води сметка за правите вредности. Дополнителен конкурент ми станува државата, бидејќи место да ме стимулира и да ми помогне за да ја претставам Македонија онака како што можам и во најдобро светло, апсолутно ме враќа назад и дури не можам да учествувам на тие натпреварувања. 0 денари да дадете на најдобриот спортист што сте прогласувале вие е стварно смешно, а да добијат финансии и спортисти кои што не направиле никаков видлив резултат. Не знам што да кажам, апсурд, апсурдно. Стефановски признава дека иако не сака, има понуди и може да се натпреварува за други земји. Не е финансиската поддршка за мене лично, нека ги уплатат средствата онаму каде што треба за да може да учествувам. Доколку државата ми каже дека нема интерес од Игор Стефановски Иџе како спортист, јас апсолутно ќе најдам, имам понуди од милион други држави каде што сакаат да ги претставувам под нивно знаме. Но сепак мислам и ќе се борам додека можам да ја претставувам оваа држава, бидејќи ова е моја држава. Алфа побара став и појаснување за распределените средства од Агенцијата за млади и спорт, и телефонски и во писмена форма, но безуспешно, па останаа неодговорени новинарските прашања по кој принцип е одлучено за распределбата на парите и која е причината Стефановски, кој пред 5 години токму од агенцијата е прогласен за најдобар спортист на годината, да не добие поддршка за сезоната. Европскиот шампион на ридски патеки Игор Стефановски Иџе е најпопуларниот и најуспешниот македонски натпреварувач во автомобилски трки.